и новогодишната кошничка се покажа целосно промашена. Политиките на власта со кошнички доживеа тотален дебакал. Наместо да се намалат цените, се зголемија, затоа што власта им остави време и простор на големите трговци да ги покачат цените на производите пред да стапи мерката во сила. Зејтинот, јајцата, шеќерот, млечните производи, грашокот, гравот и леќата, сѐ е поскапено, а тоа граѓаните го чувствуваат секој ден и го гледаат во продавниците и маркетите. И официјалните податоци на Државниот завод за статистика потврдуваат дека кошничките се промашување. Трошоците за живот во декември 2024 година се зголемени за 4,4%, а цените на основните производи пораснале за 4,3%. Се зголеми инфлацијата. Во декември 2024 година е за 4,4% повисока. Големите трговци се збогатија, а десетици милиони евра се извлечени од џебовите на граѓаните со амин на оваа власт. Наместо погрешни и промашени политики со кошнички, власта треба да ги прифати предлозите на СДСМ за укинување на ДДВ-то за храна и за зголемување на платите. Само така може реално да се намалат цените и да се подобри животниот стандард на граѓаните.